Екипата на Дино Баскет е толку супериорна во македонската детска кошарка, што противниците однапред знаат кој е победникот и се борат за другите позиции. Дека е така зборува последниот успех на турнирот „Најдобрите на едно место“, кој во деновите на викендот се одржа во Скопје, а го организираше домаќинот МЗТ. Покрај овие две екипи на турнирот учествуваа и МВП Струмица и скопската екипа Водно Санс. На првиот натпревар Баскет Дино ја совлада МВП Струмица со 51 спрема 41 и се избори за финалниот дуел. Во вториот Водно Санс беше поуспешен од МЗТ, при што извојува убедлива победа. Големото финале кошаркарите на Баскет Дино го искористија да ги покажат сите свои квалитети и супериорноста во генерацијата и да им одржат лекција по кошарка на скопските врсници од Водно Санс. Цврсто и одговорно во одбраната и сконцентрирано и ефикасно во нападот беше формулата која ги доведе Кочанци до позитива 21 кош при резултат од 61 спрема 40. Интересно и возбудливо беше и во малото финале, во кое МЗТ загуби со минимална разлика од 2 поена од МВП Струмица. Конечниот резултат на оваа средба беше 49 спрема 51 за Струмичани.